Портретот на македонскиот голман Столе Димитриевски, роден во Куманово, е најновиот графит во градот, исцртан од членови на Здружението за ликовна уметност Форма. Слободниот уметник Дејвид Стоилковски, познат под уметничкото име Молерај, вели дека големата победа на македонската репрезентација над Италија во Палермо ги поттикнала заедно со Младен Трендевски Трендо да го исцртаат ликот на Димитриевски, а воедно на овој начин ќе ги бодрат македонските фудбалери на следниот натпревар против Португалија. Најпрвин тој е од нашиот град, од Куманово, и еве сега што го направи овој успех. Мислам, се надевам на уште поголем успех на пласман на светско првенство и затоа како еден да им се одолжиме на некој начин, пошто заслужуваат реално, тие се, нели, нашите херои. Очекуваме да биде еуфорично ако ја победиме Португалија, да направиме уште некој, нели, уште некој мурал. Така да ќе видиме ово, сега овој. Па најчесто гледаме тоа да се на видни површини, за да можат луѓето да ги видат, да ги, нели, да видат за што станува збор. Намерата на младите уметници од Форма е да се разубави неискористениот јавен простор, да се поврзе младата популација со уличната уметност како алатка за креативно изразување, како и да се покрене свеста за поголема грижа од страна на младите и останатите граѓани на Куманово за јавните површини преку младинската креативност. Ова здружение е и организатор на Графити Фест, кој годинава по четврти пат ќе се одржи во мај. Ние се највеќе ангажираме околу исцртување на зидови по Куманово. Тоа ни е главната цел, да направиме и некои поголеми мурали, да почнеме да работиме на нешто, на некој поголем предизвик, што е за нас. Следниот Графити Фест ќе биде во месец мај. Ќе исцртуваме зидовите во населба Гоце Делчев. Претходно имаме одржано три фестивали. Оваа година сакаме малку да го прошириме на регионално ниво. Мислам, и третиот Графити Фест ни беше со уметници што ни дојдоа од страна, и на вториот сега сакаме уште повеќе да донесеме, да се прошири нашава идеја, да се прифати во регионов, на Балканов. Тоа ни е главната цел. Значи, четврта година поред, во мај ќе биде Графити Фест Куманово. Од наша страна организирано, со помош на Министерство за култура, со помош на неколку компании од Куманово, приватни лица, физички лица што ќе ни помогнат, ќе ни финансираат, да го направиме тоа нешто поголемо за оваа година. Младите кумановци од Форма веќе 12 години се бават со улична уметност.